Иначе, денеска е многу тешко да бидеш патриот. Најтешко. Ги нема многу патриоти денес у нашава држава. Мислам, има два вида на патриоти. Едниве патриоти се агресивни, мачо патриоти, ебачи. Како овој градоначалников сеја на локални избори на ВМРО, таму некој селски општини што се обидуеше да стане, и у некој село се качил на говорница и почнал да ветува дела. Ако ми изберете, ќе ви направам модерен асфалтиран пат, ќе ви направам канализација, ќе ви направам водовод, ќе ви направам школо. И некој од толпава му рекол, ама какво школо, па во селово нема деца. И деца ќе ви направам. Тоа е агресивен, а овој патриот ебач. А овој другиот вид на патриоти, познаам еден таков, тој се вика Рајко и не ми е род, побожен до коска и голем патриот. Пред години 7 Рајко беше клошар клот, а сега е фраер, богат како брод. Им зборува на сите и зиме и лете, контра абортусот и за трето дете. Лесбека што м види, целиот се тресе, ја мрази што не сака бебе да му снесе. И педери неќе, ги множи со нула, покрај портата триумфална сака ја и фелова кула. Рајко е силен, партија го штити, вели, овде нема гладни, сите се сити. Женете Рајко, по цел ден се фали, како жена му по три пати во денот ја гали. И баш сега, пред некој ден, жена му го фатила во позиција зен. Крснозе тој седел и шмукал патла клет, а партнерот му подпевнувал ко птица во лет. После го примил, така се испостави, Рајко сега тажи, жена му го остави. Стендап Македонија.